Благодарам, председателке. Почитувана заменичке министерке, се работи за мостот што ги спојува општините Аеродром и Газибаба. И ако чекавме на меѓуопштинската соработка меѓу двете општински раководства на Аеродром и Газибаба, да не зборувам за градот Скопје, верувате дека ќе почекаме уште многу за оваа проблематика и за решавање на овој проблем. Се работи за сосема неодговорни локални самоуправи и раководства и затоа бараме помош од државата. Вие како заменик министер веќе го знаете овој проблем. Со овој проблем се соочуваат и граѓаните на Аеродром, на Кисела вода, на Сопиш, на целиот овој дел од градот Скопје, кои што своите работни места или работни обврски и дневни обврски ги имаат на другата страна од реката Вардар, Газибаба, Автокоманда и така натаму. И верувајте дека ова е од исклучителна важност за растеретување на сообраќајот во овој дел на градот Скопје. Ако ја погледнете поврзаноста на овие општини, еве конкретно Аеродром и Кисела вода со овој дел на градот Скопје, верувајте дека е на едно сериозно ниско ниво. Овој мост го предвидуваше и предходната влада и предходните локални самоуправи, но приоритет има некои други проекти, други булевари и патишта во овој дел на градот Скопје, но ако ја добиеше довербата ВМРО, ДПМН и коалицијата и на локално ниво и на државно ниво, веќе овој мост ќе беше завршен. И не е само до мостот, тука имаме еден друг булевар, булеварот Аснум, кој што треба да излегува на овој мост. Се прави, тоа е точно. Гледам дека колегата Велковски ќе сака да ми реплицира или да се метне во муабетот, но точно е, тој веќе се прави, но јас не знам зошто се прави, бидејќи ќе најде на слепа улица, односно ќе дојде до брегот на реката Вардар. И што понатака? Овој мост, еве, гледам дека и вие не одобрувате средства, немате волја за државата да помогне во решавање на овој проблем и ние ќе добиеме една, до сега имаше слепи улици, ова ќе биде еден слеп булевар кој што ќе заврши до брегот на реката Вардар и од кој апсолутно никој во општина Аеродром или во градот Скопје или во општина Газибаба нема да има никаква корист. Така да јас уште еднаш ќе ве замолам да добро размислите за овој предлог и да конечно тргнеме од една мртва точка и да почнеме со реализација на овој проект. Верувам и знам дека се ветуваше и од едната локална самоуправа и од другата локална самоуправа и од градот Скопје дека ова готово решено е, се решава и така натаму. Еве 2 години помина, 3 години од државна власт, 2 од локална власт, нема почеток на реализација на овој проект. Затоа уште еднаш ве замолувам и во рамките на министерство и во рамките на влада да размислите за проектот, бидејќи ако бараме да тоа го решат двете локални самоуправи заедно со градот Скопје, бидете убедени дека нема да се реши, а граѓаните го бараат. Значи сериозен е сообраќајниот метеж и наутро, особено наутро во шпицот на сообраќајниот метеж и во попладневните часови во однос на поврзаноста на Аеродром со центарот на градот Скопје и со токму овој мост што го решава проблемот со општината Газибаба и со тој дел на излезот од градот Скопје. Ви благодарам.